Што се случува со Палчо? Не може и да сака некој да пишува жалба до Страсбур, не може да плаќа, не може да иницира никакво делување во таа насока. Зошто? Многу просто, затоа што сѐ уште нема пресуда судот доставено до Палчо и до неговите адвокати. Се сеќавате дека судењето, односно последниот во судот, беше некаде во мај месец оваа година. Мај месец е пети по ред, сега е крај на 10-ти месец. 5 месеци поминаа од изречената пресуда и од тогаш сѐ уште нема писмена пресуда до Љупчо Палевски Палчо. Се чудите и чудете се во државата Северџанија, сѐ е можно. Зошто е можно? Затоа што никој не претпоставувал дека може некаква пресуда да се одолговлекува 2 години, 3 години или 5 години, или 5 месеци, или 6 месеци. И затоа нема пропишано до кога мора да се достави пресуда. Палчо сѐ уште не може да се жали, затоа што пресудата ја нема, нема на што да се жали. Не можат да се жалат ниту од обвинителството. Зошто? Затоа што и тие немаат пресуда.